Над 3000 стечајци од целата држава ги бројат часовите. Чекаат пратениците изгласани од народот, конечно да го изгласат предлог законот за стечајни работници. Повеќе не можеа да седат дома и да ја чекаат одлуката. Околу десетина стечајци од Штип во попладневните часови заминаа за Скопје, но претходно си го одржаа редовниот понеделнички состанок. Одолговлекување, меѓутоа, како и да се одолговлекува, крајно е. Визавија ден-два ќе се изгласа закон и ќе бидеме више ние посмирени, порелаксирани и напнати сме. И членството е напнато, не само тоа е револт секаде, и у Кочани, и у Штип, и у Куманово, секаде. Стечајците порачуваат законот со кој ќе им се реши статусот, пратениците да го изгласаат најдоцна до 20 септември. И треба да се изгласа пред изборите локални. Ако не го изгласа сега, нема никој пат да го изгласат више. Каде работевте вие? Колку работен стаж? Ја работев, јас сум без работа више 4 години. Работев у кланицата последно, а пред тоа беше у живинарска фарма, пред тоа беше у Звезда. Значи, негде околу 33 години стаж имам. А сега сум без работа. Со предлог законот материјално ќе се обезбедат над 3500 стечајни работници, на кои им престанал работниот однос поради стечај, ликвидација или технолошки вишок во периодот од 95 до 30 јуни 2017 година.